Здружението на пензионери на Кучани утре ќе ги реализира традиционалните општински пензионерски игри кои годинава се 22-ри поред. Се очекува масовно присуство на пензионери од сите ограноци на здружението кои работат во општините Кучани, Зрновци и Чешиново-Облешево. Надпреварите ќе се реализираат во повеќе спортски дисциплини, истакна Ѓорги Серафимов, претседател на Кочанското пензионерско здружение. На градскиот стадион Никола Мантов ќе се одржат општинските надпревари во тегляње на јаже, скок од место, трчање на 60 и 80 метри, фрлање ѓуле, кошарка, фудбал и стрелаштво. Во просториите на управната зграда на здружението ќе се одржат надпреварите во шах, пикадо, табла и домино. Истите започнуваат во 10 часот, а изјава за медиумите, претседателот Серафимов, ќе даде во 11 часот на градскиот стадион. Најуспешните поединци ќе сочинуваат екипата на Здружението на пензионери Кучани на предстојните регионални спортски надпревари, кои што на 20 мај ќе се одржат во Пехчево. Оттаму се очекува пласман на кочанските спортски пензионери во повеќе спортски дисциплини за учество на 22-та Републичка пензионерска олимпијада, која што годинава ќе се одржи во Кучани на 2 септември и домакин ќе биде Здружението на пензионери на Кучани.